Јавното предпријатие Водовод и канализација Скопје е секогаш достапна за граѓаните на градот Скопје и корисниците на нашите услуги. За таа цел, со ново настанатата состојба, превземавме како компанија низа активности кои го олеснија достапот на корисниците на нашите услуги до сите информации и услуги кои што ги нуди ова јавно предпријатие Водовод и канализација. Како јавно предпријатие Водовод и канализација, една од можностите која што ја дадовме на корисниците на нашите услуги е достава на електронски фактури. Корисниците на нашите услуги преку нашата веб страна можат да извршат едноставно и брзо активирање на добивање на електронска фактура. Корисниците кои што не сакаат да добиваат повеќе електронска фактура треба да се најават на нашата веб страна со нивниот профил и да извршат едноставно деактивирање на таа услуга. Доколку не се во можност истото да го сторат, потребно е да се обратат на нашиот контакт телефон 02 30 73 010 или на контакт адресите кои што се достапни на нашата веб страница.